Понеделник, 27 октомври, кратки вести во 12 часот. Објавата за хотелот Палас како дело од неодамнешната доза Охридин, во рамки на која секојдневно објавуваме дневни видеа и фотографии од Охрид за сите кои им недостасува, деновиве е помеѓу најкоментираните на Facebook профилот на Охрид Прес. Хотелот е изграден во средината на 20-тиот век, кога југословенската држава го препознава туризмот како катализатор за модернизација на државата. Читателите на Охрид Прес жалат за тоа што еден ваков хотелски објект не е во функција. Дел се потсетуваат на едно убаво време, кога хотелот работеше со полна пареја и беше вистинска гордост на охридското угостителство. Тие апелираат да му се врати функцијата и стариот сјај. Од денеска Охрид повторно авионски е поврзан со Базел, исклучително важна дестинација со која градов се отвара не само за посетители од Швајцарија, туку и за оние од Франција и Германија. Пред да биде укината, линијата до Базел беше една од најфреквентните од Охридскиот аеродром. Линијата Охрид-Базел ќе се одвива два пати неделно, секој понеделник и петок. Согласно зимскиот ред на летање, од Охридскиот аеродром Свети Апостол Павле ќе летаат три авиокомпании до пет дестинации: Цирих, Базел, Дортмунд, Виена и Меминген. Од март следната година Охрид ќе биде поврзан и со Милано. Стружанецот Ердал Лушо успеа да ги изедри неопходните 400 наутички милји без престан и се квалификува за место помеѓу ретките луѓе во светот кои ќе бидат дел од легендарната трка Светски предизвик на Атлантикот, каде сам ќе плови неверојатни 40 дена во обид да го премине Атлантикот од Португалија до Карибите. Од вкупно 18 учесници, само осум успеале да ги поминат елиминациите. Додава дека не било лесно и дека механичкиот автопилот на едрилицата два пати се расипал. Лушо е сега во неговата Струга, каде ја подготвува едрилицата, но и целата логистика за транспорт до Португалија. На 1 ноември тргнува за Лисабон, а ако времето дозволи, официјалниот старт е закажан за 11 ноември. Времето денес променливо облачно, дува слаб до умерен југозападен ветер, максималната температура во Охрид до 17 степени. Повеќе информации на ohridpress.com.mk. Уредник и водител на вестите Даниела Спасиќ. Технички реализатор Реџеп Селман.